централен дневник на регионалната Кааден. Добро вечер. И веги настаните кои што го одбележа денот. Велешани не дозволуваат да се наметне тиранската платформа. Крајбрижјето на езирото Младост преполно со ѓубре од несовесни граѓани. Градоначалникот Чадиев со апел. Се поместува границата на заболени од кардиоваскуларни болести. Граѓанската иницијатива за подобра Македонија повторно одржа протестен марш во Велес. Пред присутните се обратија новинарот Кире Василевски и Емилија Илиева, кои порачаа: нема да дозволиме да се наметне тиранската платформа и нејзината содржина. Оваа држава има чесни и горди граѓани, држава во која има народ да си ја брани својата татковина. Таа држава се вика Република Македонија и нема да дозволиме некој да си поигрува со нејзиното име, знаме и химна. Нема да дозволиме да се наметне тиранската платформа и нејзината содржина, порача вчера вечер велешани. Македонија, земја на сите кои живеат во неа. А пораката за оние останатите, народот доаѓа по своето, не се секирајте. Платформата не проаѓа. Народот бара нови избори и нив мора да ги има. Народот бара попис и него мора да го има. Никој не може да се пазари со националните интереси на државата. Никој нема право да ја игнорира волјата на мнозинството граѓани. Нема да дозволиме редефинирање на државата, порача Емилија Елиева. Граѓаните на Велес, од Прцорек, од Долни Дуќани, Јурија, Црна Джамија, од Тунелот и Керамидна, од Којник, Мегдан, од Населба и од Дворови, и од останатите Велешки Маала, не сакаат да се делиме. Ние сакаме да живееме во една и единствена унитарна Македонија. Затоа мора јавно да се отфрли тиранската платформа подпишана во друга држава. Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија веќе 38 дена протестира во Велес против тиранската платформа. Заврши асфалтирањето на улицата Страшо Пинџур во Кавадарци. Станува збор за вкупна должина од 344 метри, а во вредност од повеќе од 1.382.000 динари. Овој зафат е дел од проектот реконструкција и интервенција на локалните патишта во повеќе села и поплучување на улици и тротоари. Најоштетениот дел од коловозната лента на регионалната улица Страшо Пинџур, која ги поврзува Кавадарци и Ваташа, веќе е минато. Оваа недела се завршија активностите за комплетно обновување на оваа улица. Станува збор за обнова на асфалтната подлога со вкупна должина од 344 метри, а во вредност од 1.382.130 денари. Еве се наоѓаме тука на лице место, покрај улицата Страшо Пинџур, која што е еден од поголемите потези. Тука, како што спомнав неодамна, се и пристапниот пат до селото Дреново, односно до половина, и пристапната улица од селото Возарци до Хецтиквеш, односно до браната на Хецтиквеш. Овој зафат е дел од проектот реконструкција и интервенција на локалните патишта во повеќе села и поплочување на улици и тротоари. За реализација на истиот се обезбедени повеќе од 14 милиони денари, пари од Европската Унија за проекти за рурален развој од ИПА програмата. Дојдовме до тоа бидејќи се работеше за малце покомплицирана постапка и контрола од Светска банка, односно тука
на терен ги реализираме оние финансии од 260 000 евра, кои што се однесуваат токму на Светска банка, и бидејќи контролата е малце појака и има повеќе инволвирани во овој процес, моравме да почекаме неколку недели за да комплетно се изконтролира и да добиеме дозвола за асфалтирање. Дел од овие средства општината ќе ги инвестира во подобрување и ревитализација на патната и уличната мрежа во руралните населби. Езерото Младост со се повеќе смет и покрај напорите на локалната самоуправа и активности на делот граѓаните. Сликата тешко се менува. Несовесните граѓани повторно фрлаат ѓубре на крајбрежјето на езерото. За да се зголеми нивото на хигиена на езерото Младост, потребно е заеднички да се чува и да не се загадува околината во која се престојува, рече градоначалникот Славчо Чадиев. Наместо во контейнери, ѓубрето завршува на тревните површини. Несовесните граѓани кои за време на викендите времето го поминуваат покрај Велешкото езеро Младост, ѓубрето го оставаат таму каде што седат. За да се зголеми нивото на хигиена на крајбрежјето на езерото Младост, потребно е заеднички да се чува и да не се загадува околината во која се престојува, рече градоначалникот Славчо Чадиев. А ние ќе се потрудиме се што е нашата можност да ги расчистиме барем патеките, околу патеките да биде, нивото на хигиената ќе биде на повисоко ниво оваа година. Веќе сакаме да обезбедиме и за престој кај што ќе оставаа стварите работниците што ќе работат на одржување на хигиената на тој дел, намислам на целото Велешко езеро. Полека, но сигурно флегуваме, меѓутоа треба заеднички да го чуваме тоа, да се разбереме. Значи, треба сепак заеднички да го чуваме, бидејќи ние не можеме толку да чистиме колку некој што може да напри ѓубре. Иако граѓаните се однесуваат несовесно, локалната самоуправа продолжува со инвестиции. Во наредниот период, Чадиев најави осветлување на патеката покрај езерото Младост. Ние во следниот период ќе поставиме и осветлување на делот, веќе имаме столбови поставено. Така да имаме една двојбеност тука на патот, да дел на патот се коридори, а многу минимален дел е собственост, мислам се, надлежност на Општина Велес. Езерото Младост е привлечна дестинација како за велешани, така и за туристи од другите градови од земјата. Чадиев со апел до граѓаните да бидат посовесни и да ја чуваат природата во која уживаат. Институтот за стандардизација на Република Македонија е национално тело за стандардизација кое ги представува националните интереси во европските организации за стандардизација. За значењето на стандардите, но и за сертификацијата вечерва во информативната емисија отворена за колешката Дијана Иванова разговара со Љупчо Давчев, директор на институтот. Еве дел од разговорот. Производот што е произведен во Република Македонија, производот што е произведен во Шпанија или производот што е произведен во Бразил, не сме да има пречки во трговија. Значи, од една земја кој ќе влегува во друга земја, нема пречки на трговијата, нема по пет пати прегледување на хартијата, дали е тоа во ред, дали не е во ред. Заради тоа се прават тие стандарди каде што на меѓународно или на европско ниво имаме над 250 000 експерти кои што заедно ги изработува стандардите. Кога тој стандард ќе биде изработен на било кое ниво, со консенсус се донесува одлука дека е тоа стандард и сите земји треба да го почитуваат. Со тоа што сите земите го почитуваат, нивните услови се поставени во тој стандард, со тоа се избегнуваат пречките во трговијата. Тоа е првиот дел, а вториот дел во самиот стандард се дадени основните базните барања што се однесуваат сигурност, здравје, безбедност, еколошки принципи, заштита на природата, околината, на мајката земја и нормално економските ефекти, како што е и дело што се однесува на истражување, испитување, на идните некои научни достигнувања кои што ќе ведат метнати во стандардите. Раста бројот на заболени од срцеви болести, а младите се се повеќе на удар. Високиот крвен притисок, холестеролот и шекерот во крвта, зголемената тежина и физичката неактивност се најголеми ризик фактори. Предупредуваат докторите и апелираат за поредовни прегледи. Се поголем е бројот на помлади пациенти кои заболуваат од кардиоваскуларни болести. Има луѓе после 20-та година од животот кои страдаат од висок притисок, коронарна болест или од инфаркт.
Статистичките податоци на Светската здравствена организација говорат дека на возраст од 20 до 39 години 0,6% од мажите и исто толку жени страдаат од овие болести. И согласно статистиката која што е дадена во однос на морталитет, жените покасно заболуваат, меѓутоа морталитетот, значи смртноста, кањев е поголема во однос на мажите по таа возраст. Најголемо влијание на заболување имаат пушењето, нездравата исхрана, високи маснотии во крвта, физичката неактивност, како ризик фактори на кои можеме да влијаеме. Не можеме да влијаеме на генетската предиспозиција, возраста и полот. Според доктор Трајков, начинот на живот на населението може да влијае врз појава на овие заболувања. Секој дека сите ние треба да се трудиме малку да изголемиме физичката активност, значи излезот во нашето тело да го зголемиме, трошењето на калории, да го намалиме внесот, тоа ќе биде и во однос на начинот на исхрана. Основно е да се внесува повеќе зеленчук, овошје, помалку месо и тоа повеќе бело месо него црвено месо, затоа што црвеното месо делува на маснотиите. Податоците од Светската здравствена организација говорат дека 17,5 милиони луѓе во светот умираат од кардиоваскуларни болести, од нив 7,2 милиони отпаѓаат на коронарната болест. На Меѓународниот Славјански универзитет во Свети Николе се одржа концерт на вокалниот ансамбал од градот Електросталь, Московска област, Руска Федерација. Концертот се одржа по повод 12 април, Меѓународниот ден на полетување на човекот во Вселената. Колешката Катерина Нацева ги има деталите. Во пресрет на Меѓународниот ден на полетување на човекот во Вселената 12 април на Меѓународниот Славјански универзитет Гаврило Романович Државин Свети Николе се одржа концерт на вокалниот ансамбл од градот Електросталј, Московска област, Руска Федерација. На овој начин сакаме да ја представиме руската култура, рече Димитри Гусев, но и да ја истакнеме меѓусебната соработка. Уважаеми посол, соработката во сферата на образование, како и соработката меѓу млади луѓе, секогаш е од голема значење, затоа што тоа представува иднина на развој на сите народи. Поради тие причини ние секогаш се трудиме таа соработка на сите нивоа и на секој начин да ја обезбедуваме. Промоцијата на руската култура, размената на студентските искуства ја продолбочуваа долгогодишната соработка, истакна деканот Јордан Ѓорчев. Што знаете, ние со години соработуваме со руската амбасада, ги делиме сите поможност културни програми кои можат да се пренесат во градот Свети Николе. Двете вокални солистки на ансамблот од Електросталь се добитници на први награди на многобројни руски вокални надпревари. Пред светиниколската публика представиа популярни руски патриотски песни и руски хитови за Вселената. На свеченоста беа присутни Олег Шчербак, амбасадорот на Руската Федерација во Република Македонија и делегација од Електросталј, предводена од замени градоначалникот Димитри Гусев. По повод 8 април, Меѓународниот ден на ромите, председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов и премиерот Емил Димитриев упатија честитка до припадниците на ромската заедница. Денеска е Лазарова сабота, еден од поголемите христијански празници од пролетниот циклус, кој што е променлив празник и сегогаш се паѓа еден ден пред светници, кој се точно една недела пред најголемиот празник Великден. Продолжуваме со вестите од земјава. По повод 8 април, Меѓународниот ден на ромите, председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов упати честитка до припадниците на ромската заедница. Во честитката стои: Република Македонија години наназад активно работи на подобрување на севкупната положба на ромите во сите сфери на општественото живење, но подобрувањето на поширокиот економски и социјален статус на ромите е незамислив надвор од образовниот контекст. Секојдневните искуства и истражувања покажуваат дека токму образованието представува основен предуслов за решавање на проблемите од современото живење, стои во честитката. Честитки упати председателот на владата на Република Македонија Емил Димитриев.
Годинешната прослава е 11-та прослава на националниот празник на ромите во Република Македонија, што јасно говори за континуитетот и почита која Република Македонија ја негува кон вашата заедница. Тоа јасно се изразува преку одбележувањето на овој празник, но и преку редица на други мерки и вадени проекти во многу области кои се од значење за подигнување на квалитетот на животот во ромските средини. Годината која е зад нас представува година во која продолжи владината посветеност во делот на образованието, културата, поддршката на ромските невладени организации и центри за медиација и уште многу други полиња од значење за ромите, стои меѓу другото во честитката. Денеска се одбележувала Зарова сабота, како еден од поголемите христијански празници од пролетниот циклус. Лазарова сабота е променлив празник и секогаш се паѓа еден ден пред цветници, кои се точно една недела пред најголемиот празник Великден. Во Македонија овој празник има големо значење и се прославува низ целата земја. Од раните утрински часови групи девојчиња облечени во традиционална невестинска облека одат низ населените места и пеат лазарски песни. Има повеќе лазарски песни и се користат според личниот, семејниот или обштествениот статус на лицето за кое е намената песната. Песните обично се со оптимистичка и духовита содржина и посакуваат здравје, успех и напредок. Утре пак се празнува цветници. Празникот цветници секогаш се слави во неделата пред Великден, затоа што тоа е денот кога го доживуваме Христовото славно влегување во Јерусалим, градот во кој по неколку дена Христос ќе биде погубен. Најмалку 20 лица починаа, околу 10 се сметаа за исчезнати од како потона брод во делтата на Иравади во Мјанмар, соопшти денеска полицијата. На бродот кој превезувал голем број гости кои се враќале од свадбена прослава и се превртел од како се удрил во товарен брод, имало меѓу 60 и 80 лица. Локалните власти наведуваат дека спасувачките тимови трагаат по преживеани и дека спасувачката акција ќе трае преку целиот ден. Следуваат вестите од светот. Мажот кој вчера со камион удри во група пешаци во центарот на Стокхолм е приведен од полицијата и му е изречена мерка притвор. Станува збор за 39 годишен узбекистанец, симпатизер на организацијата Исламска држава. Од полицијата е приведен во северно предградие на Стокхолм. Мажот бил со полесни повреди и тврдил дека е одговорен за нападот. Се верува дека камионот бил украден од една пиварница. Инцидентот се случи околу 13 часот по локално време во близина на најголемата пешачка улица во Стокхолм, кога камион удри во пешаци во центарот на градот, а потоа и во трговски центар. Во несреќата загинаа 4 лица, а 9 се во тешка здравствена состојба. Германските разузнавачки авиони Торнадо повеќе нема да помагаат за воздушните напади на САД во Сирија, изјави германската министерка за одбрана Урсула фон дер Лајен. Според Лајен, германските авиони има јасно дефинирана улога во меѓународната антитерористичка коалиција, имено да разузнаваат за мисии против радикалната организација Исламска држава. Таа истакна дека авионите биле наменети само за борба против ИД и дека САД не побарале германска помош пред да го ракетираат сирискиот воен аеродром. Во телефонски разговор на министрите за надворешни работи на Русија и Турција, Сергеј Лавров и Мевлут Чавушоглу, било разговарано за моменталната ситуација во Сирија, каде и двајцата министри сметаат дека преговарачкиот процес е безалтернативен пат за решавање на ситуацијата во Сирија. Од двете страни беше истакнато дека продолжувањето на меѓусирискиот преговарачки процес нема алтернатива и е единствениот пат за постигнување мир во Сирија, се вели во сообщението на руското министерство. Во разговорот Сергеј Лавров истакнал дека нападот на САД на сирискиот аеродром во близина на Хомс ги подкопува напорите на Москва и Анкара за решавање на сириската криза. Според Лавров, ваква манифестација на агресија е недозволлива и може уште повеќе да ја компликува и онака веќе напнатата ситуација и воедно ги подкопува преземените напори од Русија и Турција за мирно решавање на сириската криза. Thank you.
Денеска имавме промеливо облачно време со умерен до засилен северен ветер поизразен во котлините на север и долж по Вардарието. Дневната температура се движеше од 11 до 20 степени, а во наредните денови се очекува стабилизирање на времето. Со информациите за временската прогноза го завршуваме овој дневник. Пријатно!